Општина Кочани ќе ја кофинансира реализацијата на проектот изградба на пристапен пат од селото Оризари до манастирот Пресвета Богородица во местноста Добра Вода. Станува збор за проект со кој Центарот за развој на Источниот плански регион ќе аплицира за грант до Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Изградбата на патот до локалитетот Добра Вода е едно од приоритетните барања на жителите од тој крај. Оризари е едно од поголемите села, беше порано и општина, и заслужува еден таков пат, поврзување Оризари со локалитетот, односно туристички локалитет, а и таму има и црковно обележје, заради што граѓаните многу често се по посета таму, значи посетеноста е огромна и мислам дека со овој проект или со решавање на овој проблем дека ќе ја зголемиме посетеноста и ќе ги зголемиме исто така туристичките потенцијали на општина Кочани и на целиот регион. Вкупната вредност на проектот за изградба на овој пристапен пат е близу 26 милиони денари. Според документацијата за апликација, општина Кочани се обврзува да го плати износот на данокот на додадена вредност и да учествува во финансирање на активностите за изведбените работи од овој проект.